Паника имало вчера во населбата Балканска во Штип. 16-годишник на семејството му се заканувал со бомба. Заканата не била напразно, бидејќи малолетникот од некаде ја извадил и се заканил дека ќе ја активира. Најприсемна од сите била бабата, 61-годишната З.И., која успеала итно да повика полиција. Најбргу што можеле, дошле специјалци, од кои малолетникот побегнал. Беа дојделе крим техниката. Имала некоја бомба тука и цело време се вртеа тука. Значи, полицијата цело дека дали е била деактивирана бомбата или не знам што. Полицијата ја пронашла и обезбедила бомбата и таа е испратена на вештачење. Малку подоцна две лица, меѓу кои сопственикот на бомбата, се приведени. Можниот семеен масакар ги исплаши сите од улицата. И е прв пат вакво нешто не е имало кај нас. Ово е прв пат у живот. Јас сум од 7 години тука. Такво нешто чудо не сме видели. Дека знам што може да биде. Ово чудо железо е, ќе прсне јај. Тоа си за тоа направено. Оттука жителите бараат ова семејство да ја напушти населбата, бидејќи редовно предизвикувале сериозни конфликти. Дев нека се чинат, ако треба, однесете ги там дека немаат живот. Ова мислам народ, а не. Некоја шума. А тука има живеат народ, мали деца има, не е тоа баш едноставна работа, сеќаш. Истрагата за случајот е во тек, меѓу другото и за тоа како бомбата се нашла во рацете на малолетникот. Кај 26-годишник од Делчево пак полицијата открила повеќе парчиња нелегално оружје. Оружјето било пронајдено во куќа во делчевското село Тработивиште. Пријавениот неовластено набавил пет парчиња ловна муниција, која ја чувал во куќа на негов роднина во село Тработивиште, Делчевско. Од страна на полициски службеници извршен е преглед над пријавениот, при што пронајдени и одземени се една ловечка пушка, еден кожен реденик и 18 ловни патрони. Масовна тепачка викендов имало во селото Шашаварлија, Штипско. За стари сметки најпрвин се расправале, а потоа и тепале двајца од селото. За кратко на помош на нив им дошле уште четворица, пошто тепачката била уште пожестока. Се тепале со боксови, стапови и шипки, пошто повредени биле сите, а тројца завршиле во штипската болница. Полицијата и во овој случај ги презема неопходните мерки за расчистување на случката.